Дали може би една од најубавите македонски песни ќе ни биде забранета поради францускиот предлог? Дали може би Бугарија ќе ја смета за говор на омраза и територијална претензија кон нив причината? Согласно новата еднострана изјава на МНР, македонскиот јазик се простира само на територијата на сегашната држава Македонија, па се поставува прашањето дали може би ќе ни бидат забранети и бришени епизоди од Буша во азбука, со која пораснаа многу македонци, бидејќи таму се споменува македонскиот диалект во Пиринска Македонија. Разлошки говори Пиринска Македонија. Убавија. Неврокопско, Пиринска Македонија. Хубавина. Во Буша во азбук учевме дека постоел диалект на македонскиот јазик во Егејска Македонија. Дали оваа епизода може би ќе заврши во забранетите епизоди, бидејќи според оваа декларација, тие диалекти за власта не постојат. Тремно, Егејска Македонија. Дјаул. Мегленски говори, Егејска Македонија. Дјавол. Реципрочноста е она што Македонија го нема ниту во договорот со Грција, а ниту во оној со Бугарија, па се поставува прашањето дали може би и ние ќе реагираме на говорот на омраза од Бугарија и тоа преку копирани македонски песни. Каде и да одиш, каде и да шеташ, не се страми. Во оваа копија од македонска песна има јасна територијална претензија кон Македонија. Една вера имаме, един живот живееме, Балкарија цела да е, секој да ја знае. Ако някој рече, Балкарија е мала, останува да видиме дали власта ќе дозволи Македонија да биде она која повторно ќе прави отстапки, или пак можеби конечно и некој од соседите ќе направи отстапки за задоволување на некое македонско барање.